Се приближува крајот на календарската 2014 година и во исчекување на новата, сите меѓу себе си посакуваме многу желби за успех и напредок. Се создава некоја убава атмосфера, стануваме порасположени, сите се препуштаме на магичниот момент на промената и на сонот за поубава година. Јас ви посакувам многу нови, величествени искуства во новата година. За да може да ги имате, треба нешто ново да направите и со себе, нешто да промените. Зашто она што надворешно ни се случува, потекнува од нашите емоции, желби и соништа. За да може тоа да го остварите, ви посакувам да најдете време за себе. Вие сте центарот на светот што го создавате. Најдете начин да бидете добро, да се чувствувате убаво, зашто тоа што сте, тоа го споделувате и со другите. Па ќе искористам некои мисли кои што некои мудри луѓе ги кажале, за да ве потикнам да најдете време за себе. Најди време за размислување. Тоа е извор на моќ. Моќ што ќе ја искористиш за доброто на сите. И тебе да ти биде добро, но и на луѓето околу тебе и на планетата на која што живееме. Најди време за читање. Тоа е основата на мудроста. Мудрост која што ќе ја подкрепи моќта да действува за доброто на сите. Најди време за играње. Тоа е тајната како да останеш млад. Тоа е тајната како да го разбудиш детето во себе, детето кое што е полно со ентузијазам, елан за живот и откривање на нови нешта. Играјте разни игри, танцувајте, но играјте и со децата, така како што играат тие, потполно предадени на играта. Најди време да бидеш во тишина. Тоа е можност да трагаш по вистината. Ова е можеби нешто што денес најмалку го правиме. Дури и тишината не плаши, но ако се научиме да ја слушаме, ќе ни открие многу вистини. Најди време да бидеш свесен. Тоа е прилика да им помогнеш на другите. Не секогаш ти да си на прво место. Тоа е осаменост. Кога си свесен, тоа не си го посакуваш. Но кога им помогаш на другите, тогаш си заедно со нив и си радосен затоа што нешто корисно можеш да направиш. Најди време да љубиш и да бидеш љубен. Тоа е најголемиот дар на создавањето. Најди време да им кажеш на блиските дека ги љубиш и застани, слушни и почувствувај кога другиот ти кажува дека те љуби. За да уште подлабоко ја искусиме љубовта, треба постојано да ја негуваме и да ја покажуваме.
и да не паднеме во стапицата дека се подразбира. А кога љубиме, се што создаваме е прекрасно.